Гватемалските власти започнаа евакуација на жителите од падините на вулканот Фуего поради нова ерупција. Портпаролот на Националниот координативен центар за справување со катастрофи, Хуан Лауреано, изјави дека најмалку 594 лица биле евакуирани и сместени во прифатни центри од 5 општини во департаментите Чималтенанго, Ескуинтла и Сакатепекес. Според него, поради активноста на вулканот се очекува бројот на евакуирани да се зголеми. Властите привремено затворија автопат во регионот и ги прекинаа наставните активности во 39 училишта. Фуего, висок 3763 метри, е еден од најактивните вулкани во Централна Америка и се наоѓа на 53 километри од главниот град на Гватемала. При неговото ерупција во 2018 година загинаа 194 лица, а 234 беа пријавени како исчезнати. Колумбиската водителка Роси Лемос доживеа незгода за време на емисија во живо, а нејзината реакција стана хит на социјалните мрежи. Имено, додека ги водеше вестите, почна да се лизга од столчето, кое потоа падна. Сепак, водителката успеа да ја одржи рамнотежата и да остане смирена до крајот на програмата. Таа ја сподели ситуацијата на својот Инстаграм профил. Најдолгите секунди во мојот живот, напише таа во описот на видеото. Токму нејзината реакција го направи видеото хит на мрежите со повеќе од 24 милиони прегледи. Интересно е што на главната снимка што беше објавена во етерот, речиси е невозможно да се забележи дека столчето паднало. Но, благодарение на снимките од зад сцената, можете да видите како водителката седеше во воздух. Секоја година пред и за време на летната сезона, цените на храната, паркингот и другите погодности на брегот привлекуваат посебно внимание. И се чини дека оваа година тоа веќе започна со објавата на една тиктокерка која беше шокирана од цената на паркирањето на Корчула во Хрватска. Имено, тиктокерката Саја од Црна Гора сподели видео на кое се гледа табла со цени за паркирање на брегот на Корчула, на кое е наведено дека еден ден паркирање чини 96 евра. Сепак, цената од 96 евра на ден не е најскапа кога станува збор за Хрватска. Имено, во Дубровник, ако сакате да паркирате во близина на стариот градски центар во текот на целиот ден, мора да платите 200 евра. Дневните билети потврдуваат дека посетителите на Дубровник ќе мора да се потрудат многу ако сакаат да паркираат во непосредна близина на влезот во стариот град. Имено, во високата сезона, дневниот билет е 199,10 евра во споредба со претходните 106,20 евра. Во втората зона, дневниот билет е 132,70 евра, а во третата, 17,30 евра. На социјалната мрежа на X, објавено е видео на кое бугарска матурантка на матурската прослава пристигнала со багер. На видеото може да се види млада девојка во елегантен син фустан како излегува од кофата на багерот, додека трубачи се покрај неа. Местото и локацијата не се наведени каде се случил настанот, но авторот на видеозаписот тврди дека станува збор за матурска прослава во Бугарија. Видеото има над 16.000 прегледи, а корисниците го нарекоа апсолутен врв на креативноста на матурантите во средното училиште во регионот.